Почитувани, пред една и пол година, кога застанав на чело на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, знаев дека стојам на патот на најголемиот предизвик што нашата партија го имала досега во Струмица. Да биде активна и конструктивна опозиција на локално ниво, но и одговорна и исполнителна власт на државно ниво. Предизвици кои бараат посветеност, работа и одговорност кон вас, членовите на нашата партија, но и кон сите граѓани на општина Струмица, без разлика на нивната политичка определба. Затоа што демократијата е синергија на одговорна власт, но и одговорна опозиција. Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМНЕ како опозиција на локално ниво во многу што не се сложуваше и сѐ уште не се сложува со потезите на локалната власт. Но тоа не беше причина советничката група на ВМРО-ДПМНЕ во Собранието на општина Струмица да ја опструира неговата работа, да биде неконструктивна и инаетчиска опозиција, па дури и да го напушти Собранието и неговата работа, онака како што го направија СДСМ на државно ниво. Граѓаните знаат, единствен пат до власта е патот на реформи кои Општинскиот комитет ги правеше во изминатиот период и развој кој е наша цел што си ја зададовме секој ден. Таа цел е јасна и остварлива. На 5 јуни да ја извојуваме толку потребната победа на парламентарните избори. Победа која на Струмица ќе ѝ го донесе толку посакуваните ветришта и промените. Победа што ќе ја направи во нашата општина најпосле да може да се слушне и гласот на другите. Победа втемелена на нашиот заеднички манифест за реформи и развој, кој е единствена реална политичка програма заснована на 1200 проекти со конкретни рокови за реализација. Манифест кој на Струмица ќе ѝ донесе инвестиции во инфраструктурата, стопанството, земјоделието, образованието, спортот, културата и сите сфери на современото живеење. Почитувани сограѓани, ве поканувам утре, недела, 22 мај, во 20 часот, на плоштадот во Струмица, заедно да кажеме да за побогата Македонија, да за поуспешна Струмица, да за реформи и развој. Дали сте за победа? Да, за победа на програма со цврста гаранција. Да, за победа на изборни ветувања кои докажано се исполнуваат. Да, за победа на суштински реформи. Да, за победа на нови над 1200 проекти за развој на Македонија. Да, за победа на принципот на отчетност и одговорност за ветеното. Да, за победа на трудолюбивоста и посветеноста за исполнување на напишаното. Да, за победа на манифест за реформи и развој. Изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ, 2011-2015. Прочитај ја програмата на vmro-dpmne.org.mk.